Коронавирусот почна да ги откажува аранжманите со кинески туристи за земјава, но и за Балканот, тврдат туроператори кои работат со најбрзо растечкиот туристички пазар во светот. Гостите од Кина веќе ги откажуваат своите аранжмани кон Македонија и сите светски дестинации. Моментално не може да се процени колкава ќе биде штетата, но е таа од огромни размери. Кинеските гости последните години бележат голем раст во регионот поради укинување на визите, иако тоа Северна Македонија сѐ уште го нема направено. Ситуацијата е многу драматична и најверојатно до април, мај оваа криза ќе трае. Прво, таму не би испратиле туристи, бидејќи тие држави многу сериозно работат на темата туризам. Една година унапред во детали и во минути договараме нивниот престој. Дури 75% од ангажманот на туристичките водичи од Охрид се должи на туристите од земјите од Далечниот исток, кои овде ги има преку целата година. А со оглед на тоа што коронавирусот произлезе токму од континенталниот дел на Народна Република Кина, се соочуваме со огромен страв дека овој наш ангажман, кој што го имаме веќе скоро едно десетлетие уназад, наеднаш ќе прекине. Од Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот велат дека новонастанатата ситуација будно ја следат.